Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска ја одржа младинската крводарителска акција, наменета за млади полнолетни лица, средношколци и граѓани од општините Кочани, Зрновци, Чешиново, Облешево. Крводарителската акција се одржа во Средното општинско училиште Гошо Викентиев и истата се организира со цел да се поттикнат младите граѓани на Кочани да станат активни дарители на крв и да помогнат онаму каде што е најпотребно. Црвен крст Кочани денеска ја реализира најавената младинска крводарителска акција наменета за средношколците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев и Средното општинско училиште Љупчо Сантов од Кочани. Младинската акција е планирана акција и е наменета освен за средношколците, за сите млади лица и студенти од општините Кочани, Зрновци и Чешиново, Облешево. Ова е шеста крводарителска акција што годинава ја спроведува Општинската организација на Црвен крст Кочани, прва младинска крводарителска акција, а во текот до крајот на календарската година ќе организираме уште една младинска акција за дарување на крв. Моментално младинската акција се спроведува во Средното општинско училиште Гошо Викентиев во Кочани. Крводарувањето, Црвениот крст работи на мобилизирање на млади дарители, заради тоа што тие се оние кои го продолжуваат, нели, крводарувањето и, односно, тие се кои треба за прв пат да влезат во семејството на крводарители и понатаму, нели, да продолжат со активно дарување на крв, како, нели, единствен начин, знаеме дека доброволното крводарување е единствен начин на задоволување на крвните потреби и резерви. Ова е шеста крводарителска акција оваа календарска година, а прва младинска крводарителска акција. До крајот на годината ќе се организира уште една младинска крводарителска акција, а во четврток редовна крводарителска акција што се организира секој последен четврток од месецот.